Ги известуваме граѓаните дека и покрај зголемената потрошувачка на вода која што ја бележиме овој период поради високите температури, ситуацијата со водоснабдувањето е стабилна. Имено, во моментот бележиме максималната потрошувачка на вода во однос на изминатиот период, која што изнесува некаде околу 100 метри кубни, имаме зголемување на час во однос на изминатите денови и во моментот изнесува негде околу 600 метри кубни на час потрошувачката. И покрај ова зголемување, значи, ние немаме проблем да ја испорачаме потребната вода до потрошувачите, и не планираме воведување на рестрикции во наредниот период. Сепак, да не дојде до неконтролирано зголемување на потрошувачката, апелираме до граѓаните да рационално ја користат водата, барем во периодот на вака високи температури.